А исто толку ќе уживаме и во пред се гледањето на изработките кои што се наоѓаат во нашето студио, а се изработени од дечињата од Едукативниот центар за деца Пеперутка. Но верувате дека не само треба да звучи тоа така, ќе се запознаеме со активностите на Едукативниот центар, но активностите пред се на дечињата, а и бројните работилници кои што се во текот на овој период активни, а за кои што ќе споменеме со Наташа Ристевска од Едукативниот центар за деца Пеперутка. Најпрво, добро утро и добро ми дојдовте. Добро утро, добро ве најдовме. Наташа, Едукативен центар за деца Пеперутка, бројни активности кои што можеме да ги проследиме на социјалните мрежи, во кои што дечињава, ова се само дел од нив, се вклучени активно. Но ајде најпрво да се запознаеме со самиот Едукативен центар. Што представува, колку време функционира и како воопшто функционира? Едукативниот центар Пеперутка функционира 7 години и е наменет за деца од основно образование, приватен нивен пристој кој ги превзема дечињата од училиштето од кисела вода, доаѓаат во центарот, пишуваат домашни задачи, учат лекции од училиште и се подготвуваме за наредниот ден за училиште. Освен значи тековните работи што ги имаме од училишните обврски, имаме и работилници со кои еден дел имаме донесено тука од нашите дечиња. Така, имаме изложено, затоа реков, исто толку нашите гледачи ќе уживаат во сите овие прекрасни изработки на дечињата, кои што самите ги имаат подготвено, кои што и би рекла на некој начин се наменети за празникот кој што следи, односно за 8 март и токму и они работилници кои што ви се во тек, односно во кои што сте активни се наменети не само за 8 март, туку и нормално за други денови, за да се со цел овие дечиња и голем дел од оние кои што се кај вас бидат вклучени. Сега имаш таа чест да ми ги представиш овие две дами и едно момче, кои што се со нас. Значи во нашиот центар има околу 30 на дечиња, но бидејќи немавме можност да ги донесеме сите, овде не се само представници. Ова ни е Еми, Лана и Петар, дел од Едукативниот центар Пеперутка и се четврто оделение кои се во исто оделение во основното училиште Кирил Печиновиќ. Така. Колку време сте во Пеперутка? 2 години. Сите сте веќе 2 години. Како се поминувате? Убаво. Што е она што правите таму? Пишуваме домашни, учиме лекции. Ако завршиме со сите активности, ќе бидеме слободни и имаме слободни активности, значи после завршување на училишните обврски, односно домашните задачи и учењето на лекции, имаме едукативни игри кои се повторно со играта се повторува материјалот што е изучен. Пример математика имаме Налути се човече, джангл игри каде што повторуваме множење, собирање и слично. Игри кои го повторуваме тоа што сме го учеле од училиште и за престојните празници како што ние сега престојниот празник 8 март, претходните Нова година, Великден имаме работилници. Што е она што го изработивте вие? Или што ќе го изработите? Што е она што го имате на ум да го подготвите за да го подарите на вашата мајка нормално? Што правиме за 8 март? лекции. Што се досега имате изработено? Знам дека не е само оваа работилница. Често за Великден ќе изработуваме јајца, фарбаме. Што е поинтересното? Да се пишува домашната или да се учествува на овие работилници? Да се учествува. Нормално го знаем. Да, креативноста на самите дечиња излегува низ овие изработки, така да секогаш е поинтересно да работиме креативно, за разлика од домашните задачи, бидејќи тим се веќе и монотони на дечињата, ама мораме да ги напишеме. Комплетно ми е јасно, меѓутоа задолжително треба да ве прашам, можеби ќе ми кажете друг одговор, дека математика домашната е поинтересна. Се шегувам, не. Од каде ги добивате идеите за кога ќе имате конкретна работилница, да изработите букет, честитка и така натаму? Соработувате едни со други? Значи имаме точно определена тема, имаме материјали кои ги обезбедува Едукативниот центар. Нормално доколку некој од дечињата има своја идеја, носи материјал, ја споделува со нас и ја работиме истата, но во принцип идеме по одреден план и програма од Едукативниот.
сега морам да те прашам од какво значење што сте били постоењето на вакви едукативни центри за не само растот и развојот, туку и за процесот на квалитетно образование на дечињата. На почетокот, кога се отвори едукативниот центар, беше нешто ново, кое родителите се уште не можеа да увидат дека навистина им е потребно тоа на нивните дечиња, но 7 години верувате дека имаме топли препораки од родителите и веќе генерации каде што нивните братчиња и сестрички се запишуваат во овие генерации, мислам оваа година. Така да многу голем напредок, бидејќи дечињата не можат да постигнат се во училиште, материјалот е обемен, тековната ситуација како што беше со короната, има многу материјал што е заостанат и несовладан, така да ке нас се објаснува тоа што не е јасно, се пишуваат домашните задачи и потполно се подготвени за утрешниот ден. Така, кога се слуштавме, јас и ти ми спомена, се враќаме од Бугарија. Да. Што правевте таму? Таму бев со фудбалски клуб како секретар на клубот ФК клуб, така да бевме на турнир во Бугарија со дечињата. Тогаш се враќав од пат. Одлично, навистина. Моментот са те прашаме ова е дека навистина таквите креативни идеи, односно таквата разноликост во оној дневен план, би рекла, на самото дете може да допринесе многу за растот и развојот на самото детенце, не само во, би рекла, решавање на оние обврски или завршување на обврските од училиште, туку воопшто за збогатување на активностите. Еве ќе ми кажат тројцата, двете дами и едното момче, наши, односно мои гости, што е она што најинтересно го правите во папирутка? Што ви е она што најмногу сакате да го правите? Да, ќе ја споменам дружбата, секако сакате да се дружите, но што ви е најинтересно? Математика. Да пишувам математика домашна. Домашната математика? Да. Најлесно е кога ќе може и некој да ви помогне. Така? Да. Сепак, кога некој она што не ви е јасно ќе ви го објасни е плюс за вас. Да, Знаете да. полесно да си ја завршите домашната, предпоставувам. И тоа треба навистина, тоа вреди многу. Вреди во ова го спомнат турбулентно време со дојави за бомби, со отсуство од часови, образованието не е такво како што ние сега во овие моменти и онаа насока на детето да се даде како квалитетно да изврши домашната задача со оглед на врските на родителите, кои што сите ние ги имаме натаму наваму, што сте били, значи многу да има. Точно, значи децата се во училиште од 4 до 5 часа, потоа ги превзимаме кај нас, значи се што им е нејасно се објаснува, математика, македонски, природни, сите предмети освен странските јазици. Ја пишуваме домашната, ги учат лекциите, се што е потребно за тековниот ден се завршува и понатаму се слободни за останатите активности, каде што родителите ги ослободуваме од процесот образование. Нормално дека треба нешто да се повтори и дома, не дека 99% се завршува во едукативниот центар, но е од голема помош за родителите. Одлично. Ќе ви се да благодарам за вашето гостување во Јасака Ви Македонија. благодарам на поканата. Што сте били секоја чест за сето нешто го имате изработено, ова е само дел. Мора да откриеме, ова е само дел кој што ни е изложен тука, Така. но од друга страна и драго ми е што се запознавме со едукативниот центар. Ве покануваме да бидете наши гости во едукативниот, па ќе видите и На останатиот кој начин да, се вршат тие работиме и активности. еден тековен ден во нашиот едукативен центар, слободно може да бидете наши гости. Па добро, во студио е овој формат. Меѓутоа, таму знам дека на ваш терен ќе биде многу полесно да видиме што се работите. Ви благодарам. Ви благодарам и на вас.